Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. За универзитетот отворено. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, а ова е новото издание на емисијата за Универзитетот отворено. Драго ми е што можам веќе на почеток да кажам и да најавам дека гостин во ова емисија денеска е професор доктор Николче Јанкуловски, професор на Факултетот за биотехнички науки во Битола, единица на Укло, но овој пат го најавуваме како председател на Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Професор Јанкуловски, добар ден. Добре дојдовте во програмата на Укло ФМ Битола и веднаш да кажам дека практично ние сме нагости кај вас во вашиот кабинет на Факултетот за биотехнички науки во Битола. Благодарам за поканата, благодарам, чест ни е што сте наши гости на Факултетот за биотехнички науки. Се надевам дека ќе имаме убаво интервју. Денеска рековме или се договоривме да разговараме за вашата работа во Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Тоа е највисокиот орган на управување на универзитетот и со самото тоа надлежностите ваши се големи. Веќе втор мандат сте председател на Сенатот. Во програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола во повеќе наврати сме говореле за Сенатот, за активностите, за она што го превземале како активност и реализација, но еве никогаш не е на одмет да се потсети да се кажи повеќе за Сенатот. Значи, како е организирана работата на ова тело, кој се е член на овој орган? Да, Сенатот е, согласно Законот за високото образование и статутот на универзитетот, највисок орган на управување на универзитетот. Него го сочинуваат представници од сите 10 единици на универзитетот. Исто имаме представник од високата стручна школа, високата медицинска школа, како и од научниот институт од Тутун. Поголемите членки имаат по 2 представници, помалите членки по 1 представник во Сенатот на универзитетот согласно Законот за високото образование од 2018 година. Исто така представници своји имаат и од студентскиот парламент, нашите студенти, кои што исто така активно допринесуваат во развојот и секако работењето на Сенатот на универзитетот. Како надворешни членки кои што имаат исто така свое учество, без право на глас, но сепак можат да дискутираат на теми поврзани со нивното работење, се студентските центри, студентските домови во Битола и во Охрид, Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола и Институтот за старословенска култура од Прилеп. Сенатот на универзитетот навистина има доста ингеренции и можам слободно да се пофалам дека во изминатите години заедно со ректорската управа предводена од професор доктор Игор Неделковски донесовме доста акти, правилници, уредби, упатства кои што го подобруваат работењето на универзитетот или пак со сите своји надлежности. Сенатот е орган кој активно допринесува во унапредување на наставно-образовната, научната, меѓународната дејност на Укло. Во рамките на Сенатот секако поканети и со редовно присуство ни се и ректорот, заедно со проректорите и кога разгледуваме одделни правилници, наставни програми, одредени соработки на нашиот универзитет со домашни или со странски универзитети, секако тука е нивното присуство да ги образложат точките пред сенаторите и потоа преку една конструктивна расправа во Сенатот меѓу сите единици, според мене се донесуваат и најквалитетни одлуки кои што го детерминираат развојот на универзитетот понатаму, секако кој што има исто така влијание и врз неговото рангирање, врз неговата репутација како во домашната, така и во странската јавност.
Доста надлежности се пред Сенатот, како нели рековме највисок орган на управување, произлегуваат надлежностите од Законот за високо образование, како што кажавте, и од статутот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. И бидејќи е највисок орган на управување на универзитетот, секако и надлежностите се најбројни. Ги има многу. Дел од нив веќе спомнавте. Да, ги имаме многу. Почнувајќи од потврдувањата на избор на деканите, кои што ги бираат наставно-научните совети на факултетите, па потврдувањата на изборите на наставниците во редовни професори, кои што ги бираат претходно и процедурите ги одвиваат факултетите. На Сенатот ги потврдуваме нивните избори. Сите студиски програми кои што се изведуваат на единиците, без разлика дали станува збор за прв, втор или трет циклус докторските студии, поминуваат исто така низ филтерот на Сенатот на универзитетот, претходно нели на наставно-научните совети се донесуваат, па во комисиите соодветни во ректоратот се разгледуваат и доаѓаат на Сенат. И тука пак низ една конструктивна расправа се разгледуваат елаборати, се усвојуваат и на крајот се поднесуваат до одборот за акредитација при Министерството за образование и наука од Скопје. Тоа се елаборати кои што навистина во последниот период им се придава доста големо значење. Тука ги земаме искуствата од бизнис секторот, бидејќи во самиот елаборат мора да бидат вклучени и нашите пријатели од бизнис секторот, каде што нашите студенти обавуваат пракса, каде што нашите студенти по нивото дипломирање треба да го најдат своето работно место во тие капацитети, така да со нивна помош, со искуствата што се случуваат низ европските универзитети, оние позитивни искуства, тоа сето добро го инкорпорираме во студиските програми и за прв, и за втор, и за трет циклус, но и заедничките дипломи кои што може да ги развиваат одредени факултети со нивни партнери од Европа и подалеку. И на тој начин така структурирани тие елаборати, кои што силно верувам дека се доста конкурентни на пазарот, доста интересни, дека и ќе привлечат голем број на студенти да се запишат, што и тоа и се случува на нашиот универзитет сега и во идниот период, но не само на домашни, туку и да привлечиме и странски студенти. Странските студенти најчесто ги имаме сега на втори и на трет циклус, што навистина е потврда и за квалитетот на нашиот универзитет. Ако зборуваме веќе за надлежностите што Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски ги има, еве уште да кажеме неколку, рековме дека ги има многу. Значи се донесуваат годишни, тригодишни програми за развој и работа на УКЛО, програми за инвестиции на универзитетот, меѓутоа меѓу една од, така да речеме, поубавите работи што пред вас е, нели, одлучување за доделување титули, почесен доктор на науки, почесен професор на универзитетот и звањето професор емеритус, нешто за што посебно бевме горди во текот на минатата академска година. Така е, да, и тој е еден дел од надлежностите на универзитетот. На предлог на ректорот, а претходно во координација со професорка Танка Петковска-Трајковска од Технолошко-техничкиот факултет, бевме сведоци на заедничка седница на Сенатот и на ректорската управа да го назначиме, да го избереме професор доктор Ден Шехтман, имено и Нобеловец, тој прв Нобеловец кој што е избран во звање почесен професор на нашиот универзитет, што е навистина и добар допинг во рамките на универзитетот. И тоа пријателство и со професорот Шехтман, со тој добар и еминентен Нобеловец, им отвори врати на многу наши професори кои што ќе можат дел од своите истражувања да ги обавуваат не само тука, туку и на некои од странските универзитети. Тие искуства се навистина драгоцени и верувам дека во идниот период ќе бидат доста и позитивно валоризирани и на нашиот факултет. Значи имаме исто и со работа во донесувањето на правилниците на УКЛО. Сите правилници мора да поминат низ филтерот на Сенатот на универзитетот
изминатиот период на предлог на ректорот и во таа развојна програма, една од целите беше да се направи дебирократизација на актите на универзитетот и тоа доста успешно го спроведовме. Најнапред имаше драв верзии за сите правилници кои што го регулираат секојдневното работење на единиците и на универзитетот. Се гледа на јавна, транспарентна расправа, до сите вработени на универзитетот беа испраќање, даваат своји забелешки, каде може нешто да се скрати, односно тие бюрократски административни процедури да ги намалиме, се со цел да го динамизираме развојот на универзитетот, да ги скратиме тие непотребни бариери, се со цел да имаме што полесно студирање од страна на студентите, кај професорите исто во текот на наставата и во делот посебно на проектната размена, научната размена, гостинските предавања на професори, значи сето она што го тангира Сенатот, односно универзитетот во целина, се пристапи кон таа дебирократизација и упростување на процедурите и тука сметам дека со тоа се допринесе до уште побрз развој на универзитетот и негово етаблирање како во домашни, така и во меѓународни рамки. Една од надлежностите и преземање мерки за унапредување и заштита на стандардот на студентите, секако студентите се секогаш во центарот на вниманието секаде на универзитетот, во сите органи, во сите тела. Врзано за ова и за нешто што сакам да го поврзам за вториот дел од разговорот е утрешната седница на Сенатот на универзитетот. Тука ќе се случуваат интересни работи, но за тоа ќе оставиме да проговориме во вториот дел од разговорот. Почитувани слушатели, останете заедно со нас на 90,8 МГц. Рече ке ме сакаш, дур си жив, дур си жив. Рече ке ме чуваш во свој филм, од туги допири. Зошто не е така? Кажи ми, зошто не е така? Срце отвори, дојди ми ти, душа одмори во мој мир, во мој мир.
знаеш ли? Сърце отвори, дойди ми ти, дойди ми ти. Душа мори, вървай ми. Пусти прикази, ке помине се, за мной ти ли две. Никой не те сака тебе, никой не те сака тебе, како јас те сакам тебе. Никой не те сака тебе, никой не те сака тебе, како јас те сакам. Јавене повторно во програмата на Универзитетското радио УФМ Битола, емисијата за Универзитетот отворено. Подсетувам дека денеска заедно со нас е професор доктор Николче Јанкуловски, председател на Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Професор Јанкуловски, веќе кажавме предходно дека една од надлежностите на Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола е превземање мерки за унапредување и заштита на стандардот на студентите и вработените. Исто така на Сенат на универзитет се избира и студентскиот правобранител по предлог на Универзитетското студентско собрание, и со самото тоа што представници од студентите се исто така членови на Сенатот, значи дека постои голема соработка и би рекле координираност и во вашите и во нивните активности. Да, секако студентите се нераскинлив дел од универзитетот и голем дел од активностите кои што ги презема универзитетот, ректорската управа, Сенатот, неминовно се и со кохезија заедно со студентскиот парламент и нивните представници кои што ги има и во ректорската управа и во Сенатот на универзитетот. Нивните и програми, она што врви на студентскиот парламент, после доаѓа на Сенатот на универзитетот, каде што е презентирано од страна на студентите. И еве, барем во овој втор мандат, досега и во изминатиот период сме сведоци дека постојано наидувале на поддршка, на соработка, заедно со професорите, а од друга страна пак и фидбекот од самите студенти на вистина е на едно високо ниво. И она што може да се види од Facebook страната и од веб страната на универзитетот и на самите единици, се гледа дека има еден многу проактивен пристап од страна на студентите во смисла на учество нивно во проекти кои што ги работат професорите, во учество на летни студентски школи, во учество на конференцијата заедно со бизнис секторот кој што проекторката Буневска Талевска ја спроведува. Значи им се дава исто така големо внимание, но и поддршка и финансиска во недел колку што може универзитетот да помогне во овој дел, но и во проектите кои што ги аплицираме и во овој момент и кои што беа аплицирани, се предвидуваат ставки кои што можат да ги користат студентите за реализација на нивните учества на тие летни школи, пристап до соодветна литература која што универзитетот континуирано ја набавува, и заедно со представниците од студентскиот дом информирани сме дека и условите за нивно студирање на нашиот универзитет, на условите за живење во тие студентски домови и Охрид и во Битола се на висина на едно завидно ниво. И за секои отворени прашања кои што ги имаат студентите, веднаш доколку денес имаат некој отворено прашање, на наредната седница на ректорски колегиум се разгледува и се изнаоѓа решение за решавање на тие проблеми. Исто така и спортската сала е исто дел кој што може да го користат студентите. Се прават распореди како тоа да го прават, се со цел да имаме еден проактивен, отворен пристап и она што рековте на кохезија меѓу професорите и меѓу студентите, бидејќи тие се нашата иднина. И сега веќе кажав дека за утре, вторник, имате веќе закажано седница на Сенат, претходно и седница на ректорската управа.
Нешто интересно ќе се случува по завршувањето на седницата на Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, па еве ова е добра прилика да биде и како најава за она што утре ќе се случува на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии. Да, утрешната седница заедно со ректорската управа ќе ги одржиме во просториите во амфитеатарот на Факултетот за информацијски и комуникацијски технологии ФИКТ Битола. Поентата е на покана на деканот, ќе имаме еден голем настан кој што ќе се одржи по завршувањето на седниците, а тоа е една презентација на нивна лабораторија за виртуелна реалност. Предходниот период имаше од Америка представници кои што инсталираа на купола, која што купола ќе може заедно со сета таа пропратна опрема да се користи не само од вработените на факултетот, туку и сите оние лица, индивидуи, студенти кои што имаат потреба од работа, дали на нивната дипломска работа, дали во учество на некои проекти, соработка со бизнис секторот, бидејќи виртуелната реалност, вештачката интелигенција гледаме дека е иднината и сите истражувања сега има еден тренд да ги насочуваме кон поврзување на таа мултидисциплинарност на проектите, каде што таа купола и таа виртуелна реалност, тој проект кој што го имплементира универзитетот, опремата инсталира во Факултетот за информацијски и комуникацијски технологии, верувам дека ќе допринесе до уште побрз развој на нашиот универзитет и таа е една единствена не само во нашата држава, туку и пошироко во регионот, што ќе ги отвори вратите на универзитетот и на сите оние лица од средината кои што ќе сакаат да работат во неа, да истражуваат, да предлагаат заклучоци, да објавуваат резултати и на крај на ден сепак ќе се подигне и научната компонента на нашиот драг УКЛО, нашиот универзитет, и на тоа сме посебно горди. Утре те поканети сте и вие и останатите медиуми, представници од средните училишта, представници од бизнис секторот, од пошироко од регионот, да видат, да слушнат и од самите вработени на факултетот зашто точно станува збор. А предходно на седницата на Универзитетскиот сенат ќе го донесеме и елаборатот за основање на Универзитетскиот центар за виртуелно инженерство, кој што поблиску ќе ги донесе критериумите, правилата, како тој центар ќе се користи, начинот на финансирање и така натаму и така натаму. Добро, ќе се сложите, професор Јанкуловски, дека сето ова што го кажувате, посебно овој дел што утре ќе се случува на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, поточно на УКЛО, ќе значи многу повеќе во она што значи рангирање на универзитетот. Еве да подсетиме само на последното рангирање од Webometrics, кој што беше крајот на јануари 2024 година. УКЛО напредува многу. На ниво еве само на држава ќе кажеме дека сме второ рангирани според EduRank, која освен научната ја вреднува и едукативната компонента на универзитетот, трето рангирани според Webometrics, каде се вреднува исклучиво научната компонента со акцент на научната изворедност, и прво рангирани според импакт критериумот, влијанието врз општеството преку реализирање на активности и објави на истите на интернет. Ова ново како лабораторија или како центар за виртуелна реалност исто така доста ќе придонесе во натамошното рангирање на УКЛО. Да. Благодарам, навистина интересно прашање, и она што посебно не прави горди е што резултатите од претходниот период веќе доаѓаат до израз, бидејќи не може да преземате мерки од денес за утре и веднаш да очекувате рангирање дека ќе се покажи доста. Но еве овие пак релативно краток период 2 години навистина допринесоа и сите мерки и претходно што ги споменав, што ги презема ректорската управа заедно со сенатот, студентите и нашите пријатели од бизнис секторот, вродуваат со плод, и еден од тие плодови е токму ова рангирање кое што навистина не прави горди, што на вака релевантни бази сме за неколку места повисоко рангирани, поготово одредени компоненти и на први места, и се надеваме видна не само дека ќе го задржиме тој рейтинг кој што го има универзитетот сега, туку и дека ќе го подобруваме. Застанување нема,
основите се ставени, поготово од нашиот ректор доктор Игор Неделковски, заедно и со управата. Основите се поставени, тие мора да се надоградуваат и сигурен сум дека ќе биде уште повисоко рангиран нашиот универзитет во идниот период. Реков се пристапи кон дебирократизација на актите, го забрзавме развојот на универзитетот барем во тој дел. Со списанието Хоризонти, проректорот Илич допринесе доста. Навистина се смена од корен тоа списание, се индексира во многу бази на податоци, но имаме уште планови за како уште подобро да биде во други бази на податоци. Понатаму принц базата на универзитетот, она што не беше внесувано, докторски трудови, магистерски, се презеде на акција во подолг временски период да се внесат најголемиот број на тие одбранети и навистина квалитетни трудови во таа база, кои што се достапни до меѓународната јавност, па тие можат понатаму да бидат цитирани. Таа цитираност влијае врз рангирањето на универзитетот. Значи, тоа е една алка од синчирот која што допринесе за рангирањето на универзитетот, ова подобро рангирање. На една од седмиците од сенат од минатата година донесовме и формиравме 4 универзитетски центри, кои што исто така допринесоа во тоа рангирање. Тоа се Универзитетскиот центар за обезбедување на квалитет, каде што стриктно се кажа кои се тие параметри, индикатори по кои што ќе се цени работата на наставниот кадар, на ненаставниот кадар, кои се тие ISO стандарди кои се имплементирани во работењето на универзитетот, кои треба се доимплементираат, но и уште поважно да се следи како оди имплементацијата на политиката за квалитет на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Друг центар кој што се формира е Универзитетскиот компјутерски центар. Понатаму Универзитетскиот библиотечен систем, тука заедно со нашиот партнер надворешен Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, Јелена Петровиќ, вработената, морам да поздравам, даде огромен придонес во развојот на овој библиотечен систем и секако формирањето на Универзитетскиот спортски центар. Овие се центри и утре нели ќе го носиме и елаборатот за основање на Универзитетскиот центар за виртуелно инженерство. Сите заедно овие центри допринесоа да бидеме подобро рангирани и во надворешната евалуација која што имаме од домашните чинители во државата, но и од меѓународните чинители, која што евалуација на вистина значи и од претходните евалуации сите забелешки кои што ни беа дадени како универзитет, тука се пристапи максимално сериозно, дел по дел се отстранува и резултатите еве на кои што сме сите горди да се видливи и како што реков, не само да го задржиме, туку и да го напредиме развојот на универзитетот, поготово во тие рангирања, иако кај рангирањата сепак има некои моменти кои што како укло не можеме многу да ги изменуваме, например да имаме поголем број на вработени, како што е УКИМ, например. Кај поголем број на вработени имате поголема издавачка дејност, поголема научна дејност, поголема апликативна дејност и тоа кога ве рангираат, тоа се зема кумулативно. Сега кај поголем број на вработени имате шанса подобро да бидете рангирани, затоа со УКИМ тука во тој дел сме малку минимизирани во тој дел, но сепак по број на вработени и оно што како целина го има нашиот универзитет, сме повеќе и од задоволни. На УКЛО од ова 2024 година започнува уште еден голем проект во кој што улогата на Сенатот и на сите вработени би рекле на универзитетот ќе биде доста голема, но за тоа по музичката пауза бидете со нас. Sum ti taka sam. Ulici nakisnati, prozorci rasplakani, kade li si, bar da znam. Od nebo nek se spuštat i grom
само да ти слушнам глас. Признавам пред светот, ке го минам векот, да те најдам ради нас. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Од небо нек се спуштат и громови на душа, само да ти слушнам глас. Признавам пред светот, ке го минам векот, да те најдам ради нас. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е, малку е. Професоре Јанкуловски, евене во завршниот дел од емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола. Сега во овој дел ќе говориме за членството на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола во Алијанса на Европскиот универзитет Колорс. Од 1 јанари 2024 година сме дел од ова алијанса, заедно со уште 8 европски универзитети. УКЛО е единствениот универзитет кој што не е дел од Европската Унија, единствениот овај Западен Балкан, и практично, како што имаме сега веќе во последно време со професорката Рената Петровска-Нечковска, која е академски раководител на проектот, да кажеме, УКЛО е оној кој што треба да ги трасира патиштата, да ги постави темелите и заедно со нас да повлечеме и други универзитети од овој регион да бидат дел од ова или некоја друга алијанса од Европската Унија. Улогата на Сенатот во Колорс, имајќи предвид дека се работи за голем проект кој што треба да трае долго време и ќе бара исклучителна ангажираност како од студентите, професорскиот кадар, но пред се од раководниот тим на универзитетот и секако од Сенатот на УКЛО. Да, благодарам за прашањето. УКЛО е исто така посебно горд, што е дел од една Европска алијанса на реномирани универзитети. Ова е релативно нова агенда на Европската Унија, каде што еве УКЛО со напорна работа на нашите колешки, еве споменавте доктор Рената Нечковска-Петровска и останати кои што помагаја од ректоратот,
се допринесен да сме дел од Colors мрежата, тука покрај Укло, Битола, Македонија, се универзитетите Падерборн од Германија, понатаму Леман од Франција, од Шведска имаме, од Шпанија, Италија, Полска, Литванија и Јосип Штросмајер од Хрватска. Да, се работи за еден комплексен проект, интересен проект, прв пат, не само во нашата земја, туку и пошироко тука во регионот, да еден универзитет е присутен во таква алијанса. Веќе се јавуваат од други универзитети тука и од Северна Грција и од соседството подалеку, како успеавте, што направивте, кои активности ги правите. Секако не себично ги споделуваме тие наши, иако скромни за сега искуства, бидејќи проектот го почнавме од 1 јанари 2024 Официјално, меѓутоа година. предходеше дол период за да можеме да период станеме за припрема, член. така е, мислам дека година и пол претходно и подготовки. Целта на овој проект е да се пренесат тие позитивни искуства кои што ги има на поразвиените универзитети, поетаблираните, кои што работат по европски законодавства, во европски рамки, работат по квалитет или системи на квалитет кои што важат во Европската Унија, да се преземат од наша страна, да имаме размена на професори, да имаме размена на студенти. Се работи за неколку работни пакети, каде што сме вклучени добар дел од екипата на Укло, од ректорскиот тим, од сенатот, од единиците, секој во неделка што имал некој искуство и ќе може да го пренеси во рамките на Colors. Значи ќе се основаат заеднички наставни програми и секако учества во научни истражувања меѓу сите 9 универзитети кои што се во мрежата Colors, да работи на видливоста на универзитетите во заедницата. Тука во минатиот период покажат доста проактивен пристап, но со Colors уште проактивен, да си го најде заедницата местото и да се подпри на универзитетот со активностите кои што ги планираме за реализација во рамките на Colors. Понатаму исто со Colors ќе се поддржуваат предприемачките вештини на студентите. Тоа е баш во нашиот пакет со ректорот. Тој е раководител, сум ко-раководител на пакет 4. Професорката Мимоза Богдановска од факултетот за информацијски и комуникацијски технологии ќе биде со така раководител на Co-Spaces, Coworking Space, кој што ќе биде тој простор адаптиран во некој објект на широк сокак. Значи се планира да одат во тој Co-Space студенти, да се информираат, да поминуваат обуки за предприемачки вештини, да се организираат хакатони, да се развиваат идеи и понатаму да добијат и со соодветен паричен надомест предвиден од Colors алијансата, но и секако да ги преземат искуства од овие други 8 универзитети кои што ни се дел од мрежата. Понатаму исто со Colors ќе се поддржува и процесот на доживотно учење, кој што исто така е доста важно, и ќе се поддржува дигитализацијата и зелената агенда. Во рамките на Co-Space-от, кој што ќе биде на широк сокак, исто се планира да се реализираат и Co-хабови, но и Co-лабови. Ректорот е одговорен за реализација на Co-хаб, а јас како председател на Сенат за реализација на Co-лаб или Collaborative Labs. И тука како идеја ја предложивме, е прифатена од цела алијанса, да се организира, значи, два поголеми настани, еве уште во 2024 година, на тема праведна зелена транзиција. Ќе бидат поканети гости од нашите партнерски сега универзитети од странство, ќе се пренеса знаења и сите тие резултати од дискусии ќе бидат споделувани од тој Co-Space простор, кој што ќе биде тука кај нас во Битола, и ќе се разменуваат и со пошироката јавност,
се со цел да се предлагаат решенија кои што ќе може понатаму не само да ги користат нашиот наставен кадар универзитетот, туку и пошироката јавност. Кај делот на заедничките дипломи или за подобрување уште поголемо на наставните програми на самите факултети, ќе се земат примери исто од нашите партнери во Colors Алијансата, во Colors мрежата, и сметам дека во овој 4-годишен период УКЛО заедно со Colors ќе биде пример не само за домашните универзитети, туку и пошироко во регионот, па и во европски рамки. Да подсетиме дека повикот за студентите на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола од прв, втори, трет циклус за учество во Colors е веќе објавен, трае до крајот на овој месец, но ако Colors е нешто што еве сега го започнавме и ќе се случува понатаму, не е единственото нешто што како учество на УКЛО кој има. Да. Тука се и повици за други проекти во кои што веќе УКЛО нели бил учесник. ИПА програмата е тука. Да, ИПА програмата, споменате за студентите Colors, да, изумив, студентите сега на тој повик се пријавуваат, ќе земат активно учество, кај дел кој што ќе бидат и со формални активности, условно кажано оптеретени, ќе добијат финансиски надоместоци, ќе можат да учествуваат на летни школи, на предавања во овие наши партнерски 8 универзитети и нивни студенти да доаѓаат на нашиот универзитет. Да, покрај Colors сега и повикот од ИПА-та или од компонентата за прекогранична соработка. Тука можам исто така да се пофалам во името на УКЛО, дека аплицираме, лимитот беше 5 проекти на универзитет. Ние тој лимит пријавени беа преку 9 апликации, но сепак се направи некоја систематизација и се одреди до кои 5 да одат понатаму. Ги имаме во сите ОСКИ пријавено, на 26 февруари се пријавуваат, така да покрај единиците од УКЛО, тука ќе се активираат и дел од општините, дел од невладиниот сектор, ОСКИ каде што ќе аплицираме се промовирање на транзицијата кон циркуларна и ефикасна економија, друга тоска подобрување на заштитата и зачувувањето на природата, биолошката разновидност, зелената инфраструктура и намалување на сите форми на загадување, што е посебно важно за овој наш регион и квалитетот на воздух кој што го дишеме. Понатам наредно каде што аплицираме обезбедување на еднаков пристап до здравствена заштита и поттикнување на отпорноста на здравствените системи. Тука е Високата медицинска школа како носител. Понатаму подобрување на улогата на културата и одржливиот туризам во економскиот развој, социјалната вклученост и социјалните иновации, каде е вклучен факултетот за туризам, техничкиот факултет заедно со општина Битола. Единиците од УКЛО се скоро во сите овие предлози на проекти активирани, а додека од грчка страна, тука се нашите партнери Универзитетот од Уестерн Македонија, понатаму Универзитетот во Кожани, кој што исто така имаме долга соработка, Интернационалниот Хеленски универзитет од Солун. Овие се партнерите повлијателните од грчката страна, кои што заедно со нас како УКЛО и останатите партнери ќе учествуваме и се надеваме дека ќе ни бидат одобрени од заедничкиот Joint Committee во Солун и одобрени овие проекти понатаму за работа, зашто ќе имаме и се надевам наредна прилика да продискутираме и за тој дел. Така да научната и апликативната дејност на УКЛО не запира, туку е исто доста активна и верувам дека ќе има и многу резултати кои што ќе бидат препознаени и од пошироката јавност и ќе го најдат своето место и во законските подзаконските акти кои што ги носи државата. И сега, сосема за крај, професор Јанкуловски, да кажеме дека ова 2024 година е и година на јубилеи. Ќе славиме 45 години од основањето на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, 100 години од формирањето
на научниот институт за тутун во Прилеп и 90 години од формирањето на првото студентско организирање на овие простори, настани во кои што и Сенатот на универзитетот треба да даде свој печат, значаен. Исто така, тука ова е голема година на предизвици за уклоп, еве накратко уште неколку минути како тука Сенатот ќе се вклучи. Да. Сенатот, најчесто кога се јубилеите во прашање, ова година навистина е ретка, која што и Сенатот и ректорската управа има таа чест да ги одбележи заедно со нашиот наставен кадар, ненаставен и сите вработени на универзитетот. Споменавте, значи, 45 години од основањето на УКЛО, 100 години од формирањето на најстарата, но и најквалитетната брекол институција на научниот институт за тутун и секако 90 години од првото студентско организирање на студенти од Битола кои што студирале на одредени универзитети. На заеднички седници Сенатот со ректорската управа ги одбележува, мислам одбележувањето започнува со заеднички седници каде што своји обраќања ќе имаат представници од сите тие тела кои што ги споменав. И исто има уште еден настан кој што ќе го одржиме оваа година, тоа е на иницијатива на ректорот доктор Неделковски за одржување на ректорскиот форум на ректори од Западен Балкан. Тука ќе ни бидат гости ректорите од соседните земји. Настан кој што за прв пат се одржува во Битола, поканата беше од ректорот и на ушто задоволство на сите беше прифатена и веќе во септември ќе бидиме сведоци на одржување на тој ректорски форум на кој што ќе има представници најверојатно и од министерствата на тие земји. Доста настани, големи предизвици, но и предизвици нови, би рекле што се во најава, а ги очекуваме да се реализираат или да се започне со нивна реализација во 2024. Оно што за што многу се зборува и одамна се посакува Високата медицинска школа да прерасне во факултет за медицински науки и здравство. Мислам дека така беше насловот. Процедурата е веќе започната. Како председател на Сенат сте веројатно во текст со се она што се случува. Да, значи се работи за формирање на факултет за медицински науки и тоа е еден дел од развојната програма на универзитетот. И прашање кое што датира многу поодамна и кое што навистина доколку се реализира ќе биде од голема корист и задоволство на сите граѓани, не само од Битолскиот, туку и од поширокиот регион. Она што како председател на Сенат имам како информација е дека законот за формирање на факултетот е поднесен во собранието, поставен е на точка на дневен ред, чекаме негово разгледување и искрено се надеваме на усвојување во собранието на Република Македонија. Всушност се работи за трансформација на постоечката висока медицинска школа, каде што постоечките студиски стручни програми би се задржале, но би се имплементирали нови во рамки на медицинскиот факултет, така да тоа доколку се реализира ќе биде навистина од голема важност не само за универзитетот да има еден медицински факултет, а после тоа се надевам и останати од тие дејности факултети, туку и како што реков пошироко и за населението кое што екзистира, живее во овој регион. Но останува да видиме како ќе се одвиваат тие законски процедури, да. Сега, сосема за крај, кога се договаравме за разговорот, од прилика во која насока ќе се движи, рековте дека убаво е да се каже нешто и за синдикалното организирање на универзитетот, па ќе ве замолиме ве сосема за крај и на кратко да ги информираме ако треба нешто и вработените на универзитетот. Да, може ќе треба и последна емисија со председател Дуковски, професорот Саша Дуковски да организирате нова тема, но накратко, со оглед на последните случувања кои што ги има на УКИМ во врска со колективниот договор кој што го подпиша минатата година со председателот на собранието и правата кои што ја врските произлегуваат од тој
договор и нашиот синдикат на УКЛО исто побара средба со председателот на собранието уште во мај претходната година. Таква средба не се реализира, но поканете председателот на синдикатот на УКЛО да присуствува на утрешната седница на Сенатот, да ги пренесе кои се тие активности, новости, докаде е процедурата за да се ратификува тој колективен договор помеѓу УКЛО и останатите државни универзитети, нивните синдикати, со председателот на собранието како наш работодавач, основач, и заедно со УКИМ да одиме во остварување на правата и секако зголемување на подигање на достоинството на секој работник кој што ги остварува своите приходи со своето неуморно работење на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола, и се надеваме како за УКИМ, така и за УКЛО и за останатите државни дека ќе се изнајде решение, бидејќи овој колективен договор кој што треба да се потпише не го тангира само зголемувањето на достоинствена, добивање достоинствена плата на секој вработен на УКЛО, туку и за правата од работен однос. Понатаму се отварат прашања за зголемување на буџетските средства кои што ќе се одделуваат за научна работа, бидејќи сегашниот процент кој што се одвојува е навистина мал во споредба со бруто домашниот производ и во споредба со останатите земји. Се она што го прави поватони како УКЛО е сепак од меѓународни донатори, од бизнис сектор за развој на разни апликативни и други проекти. И искрено верувам дека утре од страна на председателот на синдикатот ќе имаме добри вести на седницата на Сенатот на УКЛО и дека овие права како вработени на УКЛО, наставен кадар, ненаставен кадар, дека ќе си ги оствариме. Професор Јанкуловски, еве за крај ќе ви се заблагодарам за вашето учество во програмата на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола. Бевте и добри домаќини наши. Следниот разговор ќе биде во Универзитетското радио, во нашите простори, па таму и на други теми. Ќе разговараме за она што како задачи ви беа поставени во овој период, па докаде се стигнало со реализацијата. Ќе ви посакам добро здравје пред се и секако успешна работа и понатам. Благодарам, навистина ми беше чест и задоволство што бев дел од УКЛО ФМ и од оваа емисија. Мислам дека остваривме едно одлично интервју и како што рековте ќе се видиме во идниот период повторно. Одамна веќе не знам и не умеам без тебе да легнам, а да не помислам каде си. Ме мислиш ли ти? Одамна нема утро да ме осамне, без да праша зошто веќе не си крај мене, каде си? Ме мислиш ли ти? Не знам како ти е, друг штом те покрие и сама во постела верница си гушнала. Само знам некогаш и негде ќе те сретнам пак, покрај мене ќе блеснеш по светулка во мрак. Со поглед ќе ти раскажам дека без тебе не можам. Има нешто посилно од се. Љубовта е ретка, птица брлива, без причина ке слета и без збор ке одлета некаде кај друг да запее.
sredba, najljubava na svet. Most na koji si i dat, duši tevo presret, a moja te čeka na pola pat. Ne znam kako ti je, društvom te pokrije, il sama vo postela, pernica si gušnala. Samo znam nekogaš i negde, ke te sretnam pak, pokraj mene ke blesneš, ko svetukav mrak. So pogled ke ti raskažam, deka bez tebe ne možam. Ima nešto posilno od Тука е крајот на денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ. Емисијата тонски ја реализира Лјупчо Цветковски, а ја уреди водеше главниот и одговорен уредник на Универзитетското радио магистер Сонја Тантарова-Груевска. Останете и понатаму со нас на 90,8 МГц. Nekogaš i negde, ke te sretnam pak, pokraj mene ke blesneš, ko svetukav mrak. So pogled ke ti raskažam, deka bez tebe ne možam. Ima nešto posilno od se, nekogaš i negde, ke te sretnam pak, pokraj mene ke blesneš, ko svetukav mrak. So pogled ke ti raskažam, deka bez tebe ne možam. Ima nešto posilno od se, nekogaš i negde. УКЛО ФМ Битола, февруари 2024 година. 24 часа секој ден на 90,8 УКЛО ФМ Битола.